Super. Здравейте, юнаци! Здраво желаем! Много добре! Ще стараем! За кого живеем? За България! Ура! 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 Мамката жункарска! Дарушниците ќе натерал да пријавиме и камини. На царо му била боса глада. Е, па не ли сме българи? Која држава ќе дојде по ова? Кој ќе дојде стрикодуко која ќе се кренат овие? Човекот со плач иди на светот и со плач си оди од светот. Благословен Бог на секанине и пресно и во веки веков. Амен. Помилуй нас Боже по велице милости Твоје, молим Ти се, услиши и помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Еще молим се о покойни души, усопшей рабе Боже велика, еже простице и всякому прегрешению, волному же и неволному. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ари попи коските от децата. Еще молим се о покойни души, усопшей рабе Боже. Како се вика? Ангеле. Ангеле. Капинка. Капинка. Па Роса. Роса. И Здравко. Здравко. И Звездан. И Звездан. И сотворим вечную памят. Вечная памят, вечная памят, вечная памят. Бог да ги прости. Бог да ги прости. И от Деверот попе, Деверот Мирче. И Мирче. А мажот? Зошто ни го спомнахте мажот? Тие би аз карани, попе. Кога ќе умрам, сестрице ми рече закопи ме кај децата, ама подалеко од Јона. Овој век ми помина без него и оној нека ми врви без него. Таму ќе се смират. Само што ќе се сретнат и ќе се смират. Таму нема бегање, нема разминување. Јон. Раб Божје, попе. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Здравейте, юнаци! Здрав желаем! Ново уме! Што е старае? За кого живе? За България! Ура! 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 Доста е гледање. Како што велиш ти? Ама мене не ми е доста. Не играј си шукшуле, не играј си клиска со мене. Насибам мртвите ако лажам. Очи да немам. Опа! Сега е најблизу до Бога тоа Божјо копиќе. Тонија, барвиња, барвиња и грвиња. Тонија, барвиња, барвиња и грвиња. Тонија, барвиња. Нека оди ова за многу и мечката од Москва ќе се оцени и кај нас. Тонија, барвиња.
Ako ne vide, ako što služam ja, to Minja je pravi vojna i zarad, pa ušte nije ostala pe bez država. Stomnija, bardinja, na site gdje ni dalje stomnija, bardinja. Pa zar drugi ti se porobnili od nas? Što te natjera da sakaš da vidiš komita? Da li nekoga imaš ubijeno ili sakaš nekoga da ubiješ? Nemam ništa ubijeno. Mene saka da mu ubijat. Koji? Brajkata na dosta. Da ga sakav da ja grabam. Dosta mi je od takvih dosti. Zar i razbojnici da pribirame? Pomoćajte go. Sram ne sam, bradeljone. Ja si izgleda deka ne sum bil za žena. Izgleda deka neko je vinožito mi ima presjećeno. Zašto, bre, Mirče? Što mi zborovaš tak, ako zanesem? Ja nemam ulja za žena. Kako do mrtovec da legnu vam. Ja si go presjećam, so sekira. So bratvać, ja si go presjećam. Ne mi treba samo zamočanje. Kako, bre? Ulja je ubava žena. Da ne si od nešto uplašen? A ne znam što mi je. Izlezam na dvor, će mi se krenat pantaloni. Će vlezam u soba i ništo nemam pantaloni. Već mi je stram i od mene, a i od žena. Či nam mači se, a ja mačam i uljam. A ti izlezam na dvor, će sednam na nekoj kamen, će se dumam. Će mi zovrije krv, da mi je sram da vlezam u soba. Samo što će vlezam odnovo se gubam. Ulja jednako si sedimo po stelata, me čeka i samo plaća. Da pojde me kaj masa ću lumos. Može ta znaje nekoj marive. Neka ti zakuša. Može da vi je načarana kiskata. Da li hlale lepvo kiskata? A so što go skršile lepot? Jednako ili nednako se da ruvani mali od dever i stari od dever. Nunko tu i starosvatot. Da li mesački ti ima čisti nopti? Da li svaticite go zedo zetot među sebe? Da li gi svrtevte zetot i nevestat okolo sunce? I da li okolo niv pomina sito so brašni, so šeker, so lepi, so volna? Da ne ve presretna nekoj so prazni šeovi? A da li go zamišavte samarot na konjot od kako ja simnavte nevestat od konjot? I da li go prelejavte samarot so vino? So koja noga, mali od dever gima vneseno zetot i nevestata vo sobata? So desna ili so leva? Da ne vi si ima izmočano pes na pragot ili mačka vo obušjeto. Ovoj, ke treba da je smeni sobata ili da je smeni kućata. Aman! Nema aman! Aman, vojvodo! Ne znaješ i neka nije imame svoji sudovi. Ne može. Ne može v zamočanje to da mu se žalam. Na ono što mi izmoče. Odvedete. Сега не ми е повеќе срам од улица. Сега ми е срам да не ја светна маса ќе лумоси. Мислам дека се што знае, таа знае и целото село. Нема повеќе овде живот за мене. Ќе одам во Америка. Австрийска граница, други на Едрене. Бардиња и Грлиња. А може,
drene da je makedonsko. Stomnija, Bardinja, Makedonija je golema, Makedonija je do Indija. Stomnija, Bardinja, Bardinja i Grninja, a može da je do Amerika. Stomnija, Bardinja, Bardinja i... Što će pravime sega? Kaj će odime i što će se pišuvamo? Ne znam. A mi koji znaje? Koji treba da znaje? Gospod. Ako ne znaješ, ti i Gospod ne znaje. Po ti Gospod znaje za nas koliko što nije znajeme za Nego. Kaj sakate, odete, što sakate, prišuvajte se. Da li Srbi, da li Bugari, da li Grci? Poveće za ništo ne prašuvajte me. Poveće, nisam vojvod. Da li Turci, Jupci, Arnauti, što? Umot veće ništo ne kažu. A ti se kleknem na umot ako možem negde da ti go najdam. Umot stoji v glava, a ti go nosiš po gazot. Narod sme, bre, ili pašita. Pa i toa da bevme. Ke si go znajatme stopanot, ke znajatme čiji sme. Za država treba car. Daskali, doktori, pisari. A ti imaš samo bolvi i bolvoserki. Makedonija je jedno golemo bunište. Pa ti znajanje to. Večerta, koga si dadovme zbor so Jona, nas on mi izleze za golemo čudenje ne Jon, toko nekoj nepoznat vojnik. Koga i go kaža v sonot na majka mi, da vikna, lele, kirko, ti kje zemeš vojnik. Mori daj Bože da je general, se prismev. Tako otimav čujeno za generali. A i si mislev, so ništa da ništo ne kažuvat, kažuvat samo luge, to išto ke im tek ne kažuvat. Ete, so Jona si dadovme zbor, a Jon ne je vojnik. Pokrijat sonceno, kje go zagradat? Ako go zagradat, ki izgorat, zašto nema plot što neke go preskokne sonceto? Negoviot pat je širok i nepredvidljiv, nebo to je bezgranično, Gospod je golem. Luge, što pilište kada se oni je tamo? Lijoti, mora da ne se liljaci? A liljacite ne leta denji napladne. Liljacite se svega vo pešteri, obesenik u grozdovi. E pa, ako ne se liljaci, toga se gavran. Ma ne se ni liljaci, ni gavran. Kada si videla ti mori beli gavran? A koji misliš za pobedat, belin ili crnene pilište? E, ja sam za beline. Aha. Ja sam za sonce. Ako se crnine oblaci, ja sam za crnine. Aha. Ej, što ubavo bi došlo sega na pčenkata da se napije voda, da se izmije. Ma što pilište kada se oni je tamo? Ma site pilišta ličat na pilišta, site pilišta se pilišta, iako različno se vika. Luge, mene ova ne mi mirisa na dobro. Ova mora da donese nekoja sušna godina, ili nekoje vošljivo vreme, ili pak nekoja bolest, čuma ili krasta. Evo da se. На вашките папокот им се сече со секира, а ако биде женско, со срп. И за повивање ништо да не спремаш, ни пелени, ни повој. Некој многу што спрема, а живо дете враце не крена. И која ќе окладиш детето в постела, секира, жарија и вода и оттаде и одаде. И три пати ќе си кажеш околу креветот, поминав меѓу две секири не се пресеков, поминав меѓу два огна не се изгорев, поминав меѓу две води не се удавив. За да не те фаќаат навите, тие се многу лоши за леунките. А пелените не чини да ги оставиш надвор да ти ги зајде сонцето. И леунка, до шест недели надвор да не излегуваш. Оти до шест недели гробот ти отворен. А за зарек, ке туриш малку војца во пајнца.
И во пајницата уште три лајчина и три жарчина. И ќе измиеш три прага од куќата со таа вода. Со таа вода ќе му ги измиеш градињата на детето и да му туриш малку во устето. Петко! Велико! Петко! Велико! Петко велико! Петко велико! Петко велико! Трче, Петко велико, трче! Ангеле, тоа го погоди куршум. Море, каков куршум, бре? Од каде куршум? Чиј куршум? Нашле крстици со пушки, со куршуми, со матерки, со што ти не. Купо овде, купо онде. Изеле децата да си играат војници. Оти кога е војна и децата си играат војници. Леле, запалиле огон и почнале да фрлат куршуми. Почнало да трешти, цело поле да се тресе. Не бере нов фронт отворен. И таму, во ливадата го наоѓам, ангелета моје. Ангелов мој златен, со подсечени крилја. Децата се разбегале, ама ангелов мој не добегал. Еден куршум беше го стасал. Ангеле! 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 Му викале децата, стани бре. Стани бре, не преправај се, а тој ни да мрдне. Ни да претне. Лежи ничком на земјата, пласнат и удавен во крвта негова млада. Тој лежи, а до него чако, квичи, завива, гребе со ноктите, копа земја. Ангелов мој, ништо не гледа, ништо не слуша. Матривам главата, но беше му устата од крвта што му се подзасирила, му го бакнува лицето, устата, му давам душата моја. Тој веќе остенат, како да баци он некој студен камен, некоја мраморна гробница. А, јас мрамор се мраморам. Си ја тепам главата, го молам да ми се опули, да ми проговори, а тој молчи. Ни прст му мрднува, ни клепка му клепнува. Лицето му е крпа и уште помасно. Му викам, не ми се одзива, не го слуша кукањето моје. Гледам нагоре, барам помош од Господа, се молам! Таму само некој гавраништ, некој чавки се заносуваат ко намети чат, ко ниски облаци. Леле! Oh!
По войната ќе одам во Америка. Таму си можел да крадиш колко сакаш и пак да остане. Така сум чул. Големите се договараат. Може ќе дадат автономија. Не сум чул за такво јадење. Не јам пробано таква манджа. Сика сме били исто гомно. Иста лепешка. Ама поминала некоја кола и соколцата ја пресекла лепешката. На две. Па поминала друга кола и пак ја пресекла лепешката. И така врвеле коли ја испресекле лепешката. А ние од една лепешка сме станале многу лепешки. Многу гомна. Сите ги видов овдека и сите исто смрдиме. Добре, кај вас? Има ветер во магла? Наша работа е ветер у магли. Ова не е наша работа. Ова е ваша работа. Моја работа остала на ниви. Моју работу сада нико не ради. Чека мене. Ако те дочека. Еби му мајката. Во војно време никој во никого не верува. Добро бе, Витомире. Може ли конјот да стане вол само со тоа што ќе му го смениш името? Како мене што ми го сменија през името? Хајде, кажи ако си човек. Остави се и оне политике. Наши речи не важе дали од нас. Него реци ми, колико си усти оставио код куќи? Пет. Великих, малих? Во толку деца ќе има и големи и мали. Не се раѓаат сите наеднаш. Нек се ти жива и здрава. И твоите нека се живи. Ја немам деца. Ќе имаш. Тие што ќе ги имаш. Оставио си ситно децо. Кој ќе ги храните? Господ. Ако гледа, ако не заборавил да гледа секаде. Многу си деце направио. Алал ти панталоне. Со панталони не се прават деца. Знам, знам. Деца се праве без панталона, али оној кој нема ништо у панталона, ама нема ни деце. Јас сум ги правил со се панталони. Ние не ги соблекуваме. Пет деца родив, а жената не ја видов гола. И ако не се вратам од фронтов, ќе остане така. Невидена. Проклет срам. Ако сакаш да ја соблечеш, треба првин да ја убиеш.
To molčite vaka dukovica. Koji vi mori bolem vokujte? Nikoj. Čeka me da razbere me. Što da razbere? Da vide me da li se otrovni pečurkine. Kaj najdok te svega pečurkine? Odlani se. Ama deka suvi ne znaje me da li se otrovni ili ne. E ako ne umre duko, ki mu dada mi na decava? Mamo, mamo, tata vidi da site pečurki. Kako pre site? Pa eve, nema. I da, duko, duko. A bre, kako ne te otro prava ta pečurka? Taka belke neki gi zeleš je site. Što ti je, Rusu? Onda ka ima nekoj. Kade? Onda ka, mene go me gleda. Uli nikoj nema? Ništo nema? Onda ka, samo glada mu se gleda. Kade, Rusu? Rusno od cveke moje. Nadvor. Kade nadvor? Kade nadvor? Od tuka nema nadvor. Pušti me nadvor, site se nadvor, ja sakam nadvor. Nadvor je temnica i se ga site spijat. A mi grob koji ti iskopa. Čovek nema da iskopa grobče. Čovek nema da iskopa grobče! Roslo, cvek je moje rosno. Da go najdeš, Angeleta, i da mi go pozdraviš. Kaži, moti mi je pusta kućeta bez nego i bez tebe. Bare go nasekade. I kaži, moti čako po cela nogi zaviva po nego. Da go najdeš i da go pozdraviš. Kaži mu ti sekade kade što ti pominam. A kade što pominam, i to i na sekade plačam. Na site negoj mesta. I kaj što legnal. I kaj što sednal. I da go prašaš da ne mu se nozete vo golema voda od solzite moji. Da go prašaš to da razdavam zaduša. Samo lep da ne bara. U ti lep nema ni ovdeka. A ti, Roso moja, za sve da mi se javuvaš. Koje će ti prepadne vreme da mi se javuvaš? Koje će ti ostavi angelo da mi se javuvaš? Koje će ti prepadne... Zapri malko veliko. Znaš da kad dve deci predavaš jedno za drugo na zemljata. Znam. Znam, Morijane, gdje grobčinjat. Suslušna, sestrice. Ne na dobro dve grobčinja za kuso vreme da otvoriš. Toj se jedna tanoga može i na tret da pomisli. Komen ti potija si kuljo, potkasaj si go jazik otvori. A nemu, nemu i drugata noga da mu se isuši. Na ovakva nesreće ne treba da se plače, tuk da se pe i da se igra. Što sporovaš, uljo? Zar se smetna od uma otvori? Treba da go pukneš, djavolot. Treba da go izlažeš, deka ne ti je žal za decata. Da go napadiš, po tuđo silo, da go napadiš.
Pej, veliko. Pej! Smiljanine. Ludodete. Smiti moja. Veliko. Sem ti ludo, ubavina, što ti lice ovenalo. Ušte, ušte! Ja skontam, treba da pukam. Pukaj! O tebe i nema, premesti se! Ne misli se! Si veliko ili nesi? Ja sam. A koji si ti? Kaži se. Goše, ljubim veliko. Ne poznavaš? Ne, Goše. Goše, ljubim. Prosti, deka ne te poznav. Prosteno ti je veliko. Kad će poznaješ koga i ja sam i od... ne se poznao. A o, od kaj ideš, more Goše? Od kaj ideš i kaj odiš? Sidam od vojska. Idemo od Kevona tvoj. Vistina? Da. Go vide? Da. A mi oti i toj ne si dojde. Ne si dojde veliko, ama ti isprati pismo. More, kaže mi vistina. Kaže mi vednaš i kaže mi pravo. Ne mori veliko, ništo ne moje na Jona. Evo je ti isprati jedno pismo da znaješ da je živ. A kako te pušti ja tebe, Goše? A nego ne. Ne li zajedno ve zedoja? Veliko, ako i puštaš site vojnici, će ostanat bez vojske. Hojli. Da si mi živ i zdrav. Malko me uspokoj. E, aj sega jas da si dopojdam. Što da pravam jaso pismo, bobre? Mene ništo ne mi kažu. Pa bre, slepa sam za pismo! Thank you.
Продолжи да чистиш. Господине капитане. Да. Редов Јован Мегленович, трета чета, први батальон, 22-ги пашчардински пук, Вардарска дивизија. Да. Многу ми се дожалило за децата, господине капитане. Ако може да ги видам. А види их. А кога можам да ги видам? Кога можам со ваша милост да ги видам? Одмах. Како одмах? Па на слици, бе. Ако имаш у джебу. Војници ми требају на фронту, а не у постели, ко жена. Знам, господине капетане, разумем. Само колку да ги дзирнам децата. А. Макар од врата да ги видам, макар од прекупати ќе се вратам. Колку да ги прашам од што живеат. Колико си војци? Ние то, Коломас Маричичу, не подмазуваш полујска кола? Разуме? Сето време сум на фронт, господине капетане. Нешто се ју празно! Остану ми ќу, разумем? Одакле си? Тукашен сум. Од Македонија сум. Нож и ножице на крају, Пешиќу! Разумем! Чие е Македонија? Сега за сега ничија. И да знаеш, све иде кроз нишани мужице, Јоцитју! Разумем! А после, како ќе речат големите и Господ? Големи смо ми, Мегленовичу. Хоќу суцуце! Ништа не ваше, ништа! Сре, Јовиќу? А, да. Ти? Ти би побегал? Кај ќе бегам јас, господине капетане? Сега сите војски на светот се во Македонија. Јужна Србија, Мегленовичу. Не ми паѓа на ум да бегам. Разложи, ја чистиш. Велики разлог да те пустам. Што треба да направам, господине капетане, речете и јас ќе го направам. Ухвати ми једног бугарског војника. Зароби га. И онда ја ќе да имам оправдање. Разлог. Разумеш? Разумем! И пази овамо. Ако не заробиш ти њега, зароби ќе он тебе. Продолжи, ја чистиш. А, колку дена ќе добија? Ја могу 12 дана. Више не могу да ти дам. И да хочу, не могу. И пази овамо. Мртвог човека нечу. Ајде. Продолжи, ја чистиш. Војводата и некаде се крие, ама не од страв, туку од срам. Сите поразени се срамат. Против големата болест се јаде лук и се мачка со катран. Зашто да е јаре, може да
je žena. Ti ne znaš kada šeta i što drži vrak. Da li Srb, da li Čekan, da li Tesla. Ti ne znaš kako da postapiš Soneja. Da li da ih našliš kućinjata ili da ih zapreš da ne lajat. E, vojvodata ne umira od kuršum. Nešto ga odbiva kuršumite što dat kon nego. Se plašate i da ga doprat, krv da mu puštat. Golemata bolest, teško naoga prenet. Samo volno je što ja na zlu i vo namačkanice to katran. Samo on pod katran od Boža da ne spasat, ako ne je povela Božje. Ќе дојде време кога војводата пак ќе се јави, ќе се врати. Само да му помине срамот и пак ќе се врати. Ульо! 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 Шта бараш овде? Мирче ти дома. Го пуштиле од војска. Го убиле син ми. Бог да го прости, несреќа. Син ми загинал. Го убиле син ми. Бог да го прости, несреќа. Син ми загинал. Го убиле син ми. Па војна е. Куршум од шеге. И куршум од не знае кого ќе погоди. А зар ние сме посрекни од мртвите? Добро, но што ќе стане сега со Гајдава? И што ќе стане со мене без неја? А не си венчан со Гајдата? Добро, зарем не е срамното да свирам? Зарем не е срамно кога на неја ми лежи мртовец? Толку беше со Гајдата. Сврши неизиното. Ќе ја фрлам начерен, нека ја гризат молци. Не надуја на Гајда е скината торба. Крпа! Дукојце! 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 Што? Да не си сонувала нешто? Да не ти се јавил насон, Мирче? Да не исчекам ништо ако не го видов. Утрешен да ме отепа, дено да ме отепа. Кај го виде Мирчета, како го виде Мридокојца? Ами, кај оградата наша го видов, како тебе што те гледам сега. Бог да го прости, несреќа. Мамо, здравко, Бон. Молчи, море. Бог да го прости, несреќа. Илач немам, а зборовите не помагат. Господ повеќе не ги слуша зборовите мои. И сега е како што рекол тој. Кај одиме сега? Кај ќе одиме? Здравко! Со кого се смееш, сине? Со Цветана, со Целета. Еве го ме вика, но те чекам повеќе, ми вели. Или идај, или врати се. Не откај него. Нека не те лаше тој, не ми те вика тој за играње. Не ми те води на арно место. Сам нека си игра. Облечи ме сега, облечи ме. Закај да те облечам, синко златен? Закај се спремаш бре здравец, мој поперен? Син ми загинал. Го убиле син ми. Остави ме, барем да се измочам, мочта ми ја врати назад. Моче, колку сакаш.
Ajde, ja sam god. Čekaj! Ovde te čekam. Nemam ništa ako misliš ovde kada me zakoleš. Ako veše zakolenje, će te zakolem odmah. Živ mi trebaš. Znaš li što je živ? Ili ti si od mrtvite? Kaj će me vodiš? Kaj se vodi zaroben čovek? Ne znaš kaj se vodi plenik? A može nešto da te praša? Prašaj. Od kaj si? Da ne sakaš i krštenica. Da ne sakaš ti da me soslušavaš. Ne bre, tuko deka mi zboruvaš ko našinac. Kako čovek od naši nesela. Mnogo si mi poznat i po zborot i po glasot. Imav jedan brat, isto zboruvaš. Nemam jas brat! A toj što go ima me daleko. Može da ne je daleko. Kako se vika, brat ti? Jon. Jon Meglenovski. Kako se vikaš, bre? Mirče. A bre, ti tebe si brat mi. A bre, ti da ne si brat mi. Јас мислев дека во цвете ќе најдеме Македонија, а таа во казан клаена и сите ѓаволи играат околу неа. Ќе посее со жито, а кукавици ќе ти никнат. Од Македонија еден излегола цел свет дошол на тепање, што не се тепат кај нив. Арно, ама на туѓо гумно, на туѓи газ не боли толку многу. Така радостна ни беше пуста. Се враќаме прво преку туѓа земја, првим во Варна. Војска, војска, не обколува и еден по еден не пушта ни страг. Ковци на молцење, не гледа во ликата, во облеката, ни бара пасоши. Ние кажуваме дека ги изфрлихме пасоши. Од радост и од глупост ги изфрлихме, велиме. А тие не редат под стража, шесмина, колку што бехме од Македонија. Не затвараат во пристаништето и не се ослушуваат. Не прашуваат кој ни испраќа во Бугарија. Дали Турција или Англија? Ние кажуваме дека идиме од Америка. Се чудиме зашто треба некој да ни испраќа. А еден ни обелува. Вие сте шпиони, вели. Аман бре, господине, какви шпиони, велиме. Сите ќе одите на стрелање ако не признаете. Опослидат две војничиња со муцки на глушеци, со ситни очи како топуски и сени се обидат што имавме земјано. Чевли, палта, панталони, обетки и прстени за жените, джепни сатови, се. Еден зема, другиот реди на една мушема. Отиде печалбата наша. Потоа се враќа офицерот. Дали сте биле војници, прашува. Не, господине, кажуваме, не сме биле. Е, од сега вели ќе видите. Смртната казна ќе ви ја замениме со казна на прва борбена линија. Ќе подпишете дека доброволно се пријавувате. Ќе подпишиме, велиме, како не ќе подпишиме, ќе побрзаме. Само глави да спасиме. И? Што е ово трчање? Кого ќе го избрка мене од овде, кога и нас не бркаат? Весь ден ги слушам зборовите од татка. Приказната што весь ден ја кажуваше пред да не остави за секогаш. Чинела, дојди мечката на потокот, а крмакот засилен одзади ќе ја шибне со секачите. И мечката ќе рипне, ќе почне да бега, па ќе се искачи на една бука. А крмакот куси фатен во вратот, ќе грофта, ќе се костреши некое време под буката, па ќе замине во шумата. Потоа и мечката ќе слезе од буката и ќе замине во шумата. А ловецот, сето тоа го гледа од заветно во шумките. Не ја крева пушката, не пука. Другиот ден пак так. Ќе дојде мечката, ќе се јави крмакот и пак ќе почне едно борење, едно давење. Мечката пак ќе отрча, пак ќе се качи на буката. Ама третиот ден, ловецот ќе дојде порано и со пила ќе ја засече буката. Ќе остави недосечена колку да крепи исправено дрво. И пак ќе се скрие во шумките. Во заветно, ќе чека да се јават крмакот и мечката.
Пак ќе почне едно борење. Мечката одново ќе отрче, одново ќе се качи на буката, ама буката ќе падне заедно со сенеја. Тогаш крмакот засилен ќе ја истрбуши, ќе го преврти шкембето. Тогаш ловецот ќе ја крене пушката, ќе го застрела крмакот и така со два улова ќе се врати дома. И еве сега се дотркалав и до ножот од брат ми. Брат, не брат, тебе ти се падна. Кај ќе ме водиш? Во заробеништво. Еба ти војната. Еба ти војната во која брат со брат се заробува. Така е кога не знаеш за кого се бориш! А ти? Знаеш? Јас да знаев, не ќе те заробев тебе. Ајде, доди бе, се разденува. Бегај. Кај да бегам? Назад, кај твоите. Тие не се мои како и оние што не се твои. Терај си ја работата. Кај нас мнозина се предаваат од глад, а во заробеништо може и повеќе да има за јадење. Нашите патишта повеќе водат кон небото, отколку кон било кој крај на земјата. Ајде, брате Јоне. Ајде. Брате Бивче. Се смејам. Се радувам. Дедер, ти заиграј од оних наших. Од оних ваших, бре. Јужно-србјански. Сега не знам од кои сакате, господине капетане. Дали ваши или наши? А од оних ваших? Јужно-србјански.
Što je smešno? Kaže ti jes da se nasmejem. Pa, ovo nije igranje, bre. Već rvanje, majko. Gadan pogodak, majku im njihovu. Hoću i vi ovako da gađate. Jovane, rekao sam ti da hoću živog zarobljenika. Na reka, Vardi, jaj, grinja, sve to bilo po stopica, nebara izgazano žito od gati vjetar. Vardi, će se ruši frontot, nema veke koji da se bori. Ulerata si je zela kosata i si kosi vojnici. Vardi, jaj, grinja, stavni, jaj, Vardinja. Zlo što je klepanje, da li je praznik ili kutja nekada se zapadi. Za da begame, za da izlezeme od celovo. Begam ja, sirota, kaj će sedavam s ovije pilinja. Ajde, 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 sunce, pa mi ti sunce to, pa mi ti ognot, puh! Bukjama, a vana te je mnogo nasanca, druga te je mnogo voze, voze. Da se hrani, ženo! Hajde, ženo, što čekaš za kupuvaj gibovarta? Ne si giborom, deca. Ne im ja gledam dušata. Pa dušata odi bestelo, samo dušata negova patuva, slikata ostanuva. Mršata skapuva, slikata ostanuva. Dušata odi bez mrša, ama mršata ne ja zaborava. Da ne trebaše da žalam, ti ja zime vgajdate i dinje nuti će svirati. Така ќе ја залажев болестник и ги затворев очите да не може никого да види, никому да му се доближи. Ќе ја успеев. Има една бука во предбраќама е тешка за качување. Многу е мазна и висока и многу ќе те умори, не ќе можеш да се обесиш. Ќе се откажеш од бесањето. Ама имам јас време, ќе најдам убава бука. Еда голема е планината и еда голем е денот. Ќе најдам јас убава бука. Thank you.
dođite, braćo. Danas nije dan i danas nikoga ne mrzim. Sveti Ilija. Ojane! Ojane! Bog da te poživeće, sve što ti zapani. A šta si skupio usta, kada si progutao štiranje? Rasplateni mi se će netata. Trpi i trpi! Napuni se me, ne mogu da te do kosna. A nisam ja baš visok, već si ti prenisak uraze. Ej, će jedino i do nije. Ajde, to zdravlje. Zdravlje. Ojane! Ojane! A kak ste stripera? A, od svoje ruke ne dobija se triper. Da mi kazva, ste ja kvrlja na kućetata, obače na tep ne ja dala. Ja. A spak i kazvam, ste se zdala s kućetata i raskršena što im ja vzima. Zato va, pohubavo daj mi ja zdrava, da ne ja krl posmetnu. Dostojane. Ale ti si ali ne si? Ja sam be, braćet. Ako ne rodim majka ti jedna vreća gasenici, a mi tebe te rodi. Za kogo se boriš, beba mi ti je? A mi ti, za kogo se boriš? So gugarili se stok mi, bre. Ostaj se, ni ti tamo milom, ni ja s vamo milom. Tuku taj rakata. Da mi se fatiš! Moro da mi si suši rakata, otkoliko so tebe da se pozdravam. Ako se piše Srbin, glavata na stapke ti je nosam. Ako se pišeš ti gugari, živ ti te odera. Tvoja ta koža ni zopinci neće. Znam. Da ti go klam, puš. И селян Коларов отличава се с желязен кръст. Чете хамо. Обаче аз им казвам, благодаря ви, че не получих дървен. Бог ме спаси от дървен кръст, че за това не желая ни желязен. И казвам Pratif me Kapinka, sinko. Si otide i Kapinka. Nešto mnogo ni se naludi i si otide. Ja molev. Ja vikav da se vrati, ama ne ni se vrati. I nikogaš neke ni se vrati, Kapinka naša. Mamo, da li ja ski umram? Ne. Ne, sinko majken. Ne, zvezda moja. Ko ti reče da kad ti umreš? Kapinka.
Kada je sina Kapinka? Nadvor je Kapinka v gradina. Ke se vrati? Ke se vrati. Otide da je navadi gradinat. A otine me vikne i mene? Ke te vikne? Ne. Ne davaj me da umram, majko. Ne davaj, majče, le odnesi me nekada, skrijaj me, majčelence. Na što laje, mamo, kuđeto? Kaj slušaš lajnje? Laje? Ne ga slušaš neka laje? Na što dala je, bre, sine, koga živa zdivka nema? Bre, živa duša nema vo selu? Odnesi me kaj kuđeto, živi mi ne odnesi me, sakam da si poigram. Сега, Давиде, јас ќе појдам ново гробче да копам. А ти да си таков да го заколиш теленом? Е, да која теле велико? Нашено. Е, него в пондил. Ами ти да не правиш свадба, ко ќе го јади телето? Ние. Јас и ти. Ке го изедеме за душа од звезда. Од Ангелета, од Роса, од Капинг, од Здравко. Сите ми отидоа без јадење, бре. Гладна година немаше што да раздавам. А кој знае пак како му е сега таму, а? А кој ќе ми помага ако појдеш ти на гробиште? Кој ќе ископа гробче ако појдам да ти помагам? Ќе ископаме заедно, јас ќе ти помогнам. А и така чини. Побрзај. Пре мртвите да не чекат. Само мртвите имаат време за чекање. Legli! Jovane! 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 Da se ti biti umiri.
Jovane. Ko će da mi ove njive? Zemlja će mi ostati neizorana. Svega se ta zemlja izorana. Sve ta zemlja je jedna golema oranica. Jone, odoh ja u materinu. Vitomir. Kaj odiš, Vitomir? So kogo me ostavaš? Vitomire! Što praviš, veliko? Što pravam jazda, ne praviš ti. A mi kaj ti je zvezda? Si otide i toj. I svega sam drvo bez grejki. Drvo iskastreno. Na, podelete go za duša od decata. Vojnik je mažat mi. Čiji vojnik je? Čiji? Ne znam. Srbi te go zabra. To je predavnik. I za nego već je vraćan je nema. Za nego već je mesto o selo nema. A može i da je ubijen. Ne znam. Ne se razbiram vo politike. Što ne se razbiraš? Да ги донесеш тапиите од куќата. И од куќата, и од нивите. Јас ништо немам. Тапиите се негови, зашто и куќата, и нивите се негови. За колета. За колета. Да законите една испустена жена. И јас молам побргу да се појдам кај децата. Или... Лајде колете! Или тапиите донеси ги, или омажи се. При жив маш ли да се мажам? Мажот ти е мртов, сметај го за таков. Можеш за негова душа и да раздаваш. Кога ќе го видам мртов? Само кога ќе го видам мртов? За колете, ја бре, кога да се раздаваш? Колете, бе! Колете! И јас молам побргу да се појдам кај децата. Нема да те заколеме. Ако се омажиш, ние ќе ти најдеме маж и ние ќе те одведеме кај ние. Ако можете со се петте гробови да ме однесете, со се петте мртви деца, ако јас немам право на имото, тие пет гробови уште имат. И оставете ми барем сите редови да им ги натрпам. Еда, војводо, еда, што ќе стане со наша Македонија? Да е долга и широка. И за Македонија сега одговор не има. Еда, војводо, еда најдоферна бука, многу е мазна и висока, еда многу не ќе те умори. Таму ќе можеш да се обесиш.
Hajde se, odi si doma. Nije pak će te pobarame. Купете за умраните, за загинатите, за курозраве гине, за ветер во магла. Стомниња и смирчиња. Ама, мора нешто да сме изгрешили на мечката од Москва. Мора да сме изгрешили. Нима се какви отпали. Бардиња и смирчиња. Не е джабена лутена. Не е некаде за ништо на поречки. Бардиња и горниња. Не остави да не делат како тикви варени, ко чајчаре. Една велка овему, една велка онему. Стомниња, бардиња, бардиња и свирчиња. Стомниња и бардиња, Кај се децата? Е, кај се де? Кај се децата? Ами нема ле ангел да ги чува? Јас ги оставив со тебе, а не со ангели. Болест, Јоне. Голема болест, фати, немаше ке да се скријам. Од Господ нема криење. Ој, Господ, бре, бами ти Господот, јас сум сега! Го виде брат ти, Мирче? Го видов, брат ми, Мирче. Како виде, браче, како го виде? Дали сега кога ти падна тешко го виде или таму некаде? Таму. Кај што бев? Ами каде е сега? Ке се врати? Кој е за враќање ќе се врати? Ами како дошол брече оне кога ние го знаеме во Америка? Во луто време никој не знае кај бил. И никој не стасува кај што тргнал. Како не најде време да го прашаш? Ко брат, ко свое да го прашаш? Што ќе ти биле тие желевца? Што ти требало што годе да купуваш? Кај се врати фисо кого се ставив. Се купували заслуга капајца една. Капајца, а нешто су? Малко и капајца, што ти реков. Се купуваат ли ордени, медали? Не знам, Јоне. Од кај да знам, прости ако ти погрешив. Ајде. Донеси вода да се измијам, па да видам што останало живо.
Naređenje je da se svo oružje preda državi. Je li tako, Meglenoviću? Treba da izvršimo popis i ljudi i stoke, i živih, i mrtvih. Ime i prezime. Joše Prpuš. Ma, ime oca, dede, pradede. Tatko mi se vikaše Vidana, dedo mi se vikaše Slave. Ima fuš jedan dedo se vikaše Velja. Ma drugi bre, drugi. Ima fuš jedan podalečen dedo se vikaše Stanko. Odlično. Od danas ti si Stanković, briši to Prpuš. Prpuš više ne postoji, razumeš? Od danas si ti gospodin, bre. Ha, nema više zajebancije. Dobro, odkaj znam jas kako treba. Dobro, Raduje. Zar mora nije i da se prekrštavame, a? Повеќе слушај дуку помалку зборувај. Не прашувај за работи што не ги разбираш. Е, фала ви што дојдовте да ми кажете како да се видам. Што е ова, бре, луѓе? Друга вера, а? Врне денеска, Дуко? Не врне. Е, ти ќе велиш дека врне. Што ќе загубиш ако не се презиваш Вендија? Парите, нивите? Не сакам да се правам магаре. Ете тоа! Мајко му, бугарашку, удри. Удри! Не, не е така, господине Мирковиќ. Само човекот ја малку настранен. Сад ќемо ми да му узмемо меру за свадбено дело. Удри! Не. Зошто дозволи да го направат џигер Дука? Како дозволи Олку да го тепа? Та ми не ли својштина сме? Затоа што е дрвена глава! И затоа што сум уморен да помагам. О, Господи! О, Господи, зошто не ме оставиш ни да живеам, ни да умрам? Јас сум понесрекна и од мртвите, кој ме проколна толку тешко, бре, Господи! Кој? Ева твојот Господ! Одеше ме, јас сум Господ! Гоше, Гоше, дай ракја. Дай ракја да се соберам. А ти, налево круг. Со пиење не се враќа од децата. Какви деца? Кои деца? Оние што не умреа. Мене не ми умреа, тебе ти умреа. Ајде! Налево круг! Док бев млад, мислев дека секогаш имам време за она што го немам. Ама времето било лажовно. Курва било времето. Се напреварам и зеде и сега назад не можам. А за напред уште по не можам. Гледам. Пак исто гледам, а ништо исто не видувам. Пак на иста страна се стемнува, а вечерите не се исти. Кај сум? Кај се вратив? Да не го сгрешив селото? Да
da se vrati vo drugo selo kaj ne poznati ljudje. Goše, daj rać. Seborev. Seborev. A za kogo Seborev? Za kogo i protiv kogo? Ko je porazeniot? Znam se koj što saka da me praša, a ne znam što da mu odgovoram. Goše, vrati. Јонице, заборавив да ти го дам писмото. Кој ќе ми прати мене писмо, бре? Зар децата ми порачуваат да се појдам кај? Не знам, Јонице ми го дадоа вчера во Жван, во поштата. Дај го вам. Што е, мој човек? Што кажува писмото? Сега веќе ништо не кажува. Роти не кажува. Ти ова писмо сум ти го пишувал јас уште од фронтот. Еве дури денес стасал. Бати поштета. Многу луѓе загина, а не знам зошто загина. Ама времето е такво. До мене загина едно леринче. Се поткрена повеќе од колку што треба и го фати куршумот. Го најде. А пред тоа ми велеше: мора колку ми се живее, бре, Јоне, да е жив тој што ме оживе, што ме роди. Штом се роди човек, му велам, и нов гроб се отвара. За да се родиш, не треба да живееш. Да е жив тој што ме оживе, ми рече. А ете, сега нема кој да го оживи. Речи му на некој да ти напише писмо, да ми кажеш како го туркате животот, како го врзувате, и кажи ми колка ви се децата и дали те ризаат, и поздрав до тебе и до Анѓелет. Капинка. Рус. Здравка. Звезда. Бати поштите! Кај се скидало, Господи, писмово? Е се меткало толку години, бре, Господи. Човек треба, кога ќе се роди, да си напише писмо. А кога ќе умре, да го добие. Бати поштите, бати државата! Reci ti. Ja sam nearen. Ništa ne znam. Neko je bacio bombu.
Teo je da nas pobije. Narod se buni. Koji narod se buni? Ovo je stado bez ovčar. Kaj će go potre šta mu će odi? Kaj će go vrze šta mu će ostane? Da mora da bil nekoj budala. Selanite ne urivat kuće što sami jad zidale. Čuj, Meglenoviću, ti možeš. Ti moraš doznati ko je bio. Ko su bili? Ovi što gi tepate. Teški lugaraši, ništa ne priznaju. Udri! Nemojte tako, gospodine Mirković. Zašto sosila gi pravite ljudje to bugaraši? A ako nisu bugaraši, onda zašto ne vole nas? Udri! Ti je ne znači što sakat. Ti i sami te ne se sakat. Da znati za njih će bide podobro. Znat samo sekiri da držat vrace, a ne bombi i puški. Jebem ga. I sekira može da zakolje čoveka? Jel tako, Meglenoviću? Tako je. Ama ti su sekiri sečat samo drvje. Puštete gi ljudjeto. Dostajete pa nje dosta ubivanje. Pustit ću ih. Pustit ću ih ako mi pronađeš tog bandita. Ti poprašu vam po ljudjeto. Ti poprašu vam po pazarite. Po vam živite. Gde je ona rakija? Uzmi bre, Jovan. Uzmi bre. Nećeš valjda pobaciti od malo rakije. Ajde, uzmi bre. Uzmi bre, tebi treba više hrane i rakije. Ajde, ajde, uzmi. Uzmi, zato što smo ostali živi. Pazi, Jovane, ti nemaš mnogo prijatelja i ne zaboravi što smo se dogovorili. Ja si imam malko, a vi ušte pomalku. I od malku pomalku imate vi. Sada! Sada! Ja! Sada, moj! On pije sa vlastoti, vlasta pije bez pari. Im kažu, a kogo da tepa drugi oden. Ej, jome, jome, kaj veš i karoti. Ti dobre, ovo mi ti ušte da se ponavlja, kaj ti dof. Ti si da prodadena duša. Oj bre, prodadena duša, jeba mi ti zavrzo koč. Jeba mi ti majče duško domače, koj prodadena duša? Мажи кои немале работа во Сварбија, дошли за джандар и кај нас. Вардија и свирчија. Сварбија се сели кон Македонија. Сварбија се преполовува. Се прават и српски села. Бардија. И утре ќе ти речат, доде се зборува српски и довде е наше.
osušte. Ova ništa ne boga se. Vome neko nad plemni. Vome neko nad stogovi seme. Nema poveke, Jone. Ja potrošim Gimijev sa dobit. Zar može i voda da nema? Odi da ne leš. A bre, nijedno vreme. Kaj se odi se ga sama. Odi tu ne sam stanal jasa. Ajde. Сега ќе се веќе четири. По две морака. Ајде! Umrem od straha. Od stram. Od gorčine kje ti umrem. Umri, pamuja. Za umrena žena se dobiva živa. Če zemam nekoje navetvo. Maka podnosena nekoje tje zemam. Maško, Jone, od dubavo po ubavo, zobr. Kija, osljede. Thank you.
Vremeto naše je pire. I nego ne goništi nikakva vojska i nikakva bolest. Pirojot je troskotna treba. A neko je vika ti koštrava. Ama ti, koliko što sakaš kornija, kubija, koškaja, ta pak ne umira. Samo malko da se dopre do zemljata. Vednač će oživi, će potera. Ništo ne aništi ta treba. Pa nikako!